Автономија без достоинствени плати е илузија. Доста беше. Вак, првиот човек на сојузот на синдикати на УКИМ, професорот Ангел Ристов, го одби предлогот за покачување на платите најавен од владата за од септември, означувајќи старт на борбата за достоинство пред храмот на науката, каде универзитетскиот кадар одржа мирен протест кој повеќе наликуваше на културна манифестација, чиј почеток беше означен со македонската химна. Македонските доценти имаат плата пониска од просечната, посочиот синдикатот, додавајќи оти од кога постои универзитетот, волку лошо не било. Предлозите за минимално покачување на нашите плати, најавени од септември, не ги прифаќаме. Бараме конечно владата да прифати дека науката и образованието се од суштинска важност за иднината на државата. Бараме најитно да се подпише нашиот колективен договор за кој што преговараме повеќе од една година. На ова се надоврза и професорот од Филозофскиот факултет Зоран Киткан, кој порача дека не им се плашат на властите. Време е да им покажеме дека не им се плашиме. И дека без нас се никој и ништо. Не знам како не можат да сватат и актуелната, и сите предходни влади, дека несоодветното однесување, непочитување и немањето на никаков респект пре македонската заедница ги води во пропаст. Своје обраќање има и представници на ненаставниот кадар на УКИМ, кои на владините институции им понудија и помош во пресметките за повисоки плати. Финансирањето на ненаставниот кадар изнесува од 18 до 25.000 денари. Кажете ми како може ненаставен кадар со високо образование, вработен во високообразовна институција, да има волкав износ на месечен приход. Инаку на протестот присуствуваше и ректорот на УКИМ, професорот Никола Јанкуловски, кој очекува професорската плата да е 1500 евра час поскоро. Сите наставници во регионот и пошироко имаат минимална плата од 1500 евра. Од синдикатот порачаа дека ако не им се слуша гласот, ќе има нов протест, ама пред владината зграда. А овој го завршија со символична нота за борба и отпор.